закон, како и претходниот, веќе кажавме дека треба да биде во Комисијата за политички систем, но повторно со злоупотребата на европското знаменце се става во Комисијата за европски прашања. Но не се, битен е законот и како ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ќе го поддржи и овој закон, со тоа што веќе подготвуваме амандмани кои што се во насока на подобрување на текстот на законот. Овие амандмани доаѓаат од тоа што во изминатиот период видовме за некои работи кои што беа позитивни од функционирањето на Управниот суд и некои одредби, односно некои делови кои што беа предвидени претходно законски, не функционира, односно има простор каде да се подобрат. Во овој закон, онака како што е предложен во моментот, и не предвидува некое многу подобрување на самиот текст на законот и со подобрувањето на работата на самиот Управен суд, но со амандманите кои што веќе ги подготвуваме, самиот текст на овој закон ќе се обидеме да го подобриме. И уште еднаш да се повторам, значи ќе гласаме за овој предлог закон и кога ќе биде ставен на точка на Комисијата за европски прашања, ќе ги поднесеме и нашите амандмани. Благодарам.